Од утре земјоделците од Лозово кои претрпеа штети од невремето ќе може да поднесуваат барање за обештетување. Потребната документација ќе треба да ја поднесат најдоцна до 10 наредниот месец. Обштински комисии се веќе формирани, а по завршувањето на рокот ќе излезат на терен за да ја увидат фактичката состојба. Министерот за земјоделие вети дека обештетувањето на земјоделците од државниот буџет ќе биде приоритет. Силното невреме направи сериозни штети, а последиците ќе се чувствуваат и наредните години, објаснуваат земјоделците. Последици кои ќе трпат 2-3 години, не само оваа година и од она што се гледа во моментот. Отколку ќе фанти сонцето, доколку не се напрска, и кога се напрска, тоа може само еден дел да се заразне растението, додека во другиот сегмент тоа ќе трпи штети во наредните години во делот на преносите, ќе бидат намалени. Летните бури се вистинска главоболка за земјоделците, посебно за оние кои не ги осигуруваат своите посеви. Статистиката говори дека само лани над 3800 земјоделци купиле полиси. Ниту владините субвенции не успеваат да ја сменат навиката. Недореченостите во правилата за осигурување, како и тешката наплата на штетите, се причина за слабиот интерес. Кај основното осигурување, постои исто една недоречност, каде што вие кога осигурувате, така да се изразам, другата страна која не треба да ни биде партнер, секогаш се обидува да има недоречености од тоа што осигурувате и што сте заштитени. Ако ви се случи после некоја непогода, тога веќе има друго, така да се изразам, тумачење на осигурувањето. Наскоро осигурувањето на земјоделските посеви ќе биде задолжително.